Почитувани родители, браќа, сестри, другари, наши наставници и соученици, добре дојдовте. Посебен поздрав до директорот на Домот за култура во Дебар, господинот Артем Спахиу, и директорот на нашето основно училиште Ристе Ристески Шани Ајровски. Кои што ни овозможија оваа наша креација да ја изведеме денес пред вас, почитувана публико. Денес ќе се обидеме преку нашата драма Чорбаџи Теодос од Васил Иловски да ве вратиме во минатото, да се потсетиме на старите времиња, старата градба и однос меѓу луѓето во тоа време. Сите учесници во оваа драма денес искажуваме голема благодарност до помагателите на драмата, кои што нам ни беше од многу големо значење. За крај, ја молиме публиката да ги исклучи мобилните телефони, за да не се прави врева додека трае претставата. Благодарам на вниманието. Претставата може да започне. Каде си тргнала, чико, во таа жетва? Каде си тргнала, чико, во таа жетва? Чико, ле! Само да не го разбудам пред време, чувај, Боже, и брани. Леле, застанал, ау, тешко мене, а Бог те убил, ѓаволска направо, а парче и бурмиче не останало од тебе, вртелешко лажлива. И што ќе правам сега, да го разбудам, белки уште рано, ако е доцна? Не да е доцна, и предоцна е. Молчи, синко, не ме задевај. Ќе го разбудиш, знаеш што следува понатаму. Леле, не дај Боже, кој прерочи би му излегол. Чекајте, поарно да го разбудам. Грчи ли, грчи, што да правам, Господи? Не, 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 не можам, не можам. Ако е рано, чекајте, Наца ќе ја викнам. Нацо, Нацо, Нацо! Слушам, чорбаџике. Не викај толку, црна Нацо. Не знаеш ли дека спие? Што има, чорбаџике? Па си заборавила, ми треба да го разбудиме. А е време? Ах, Нацо, да знам ли е време, не би те викнала тебе. А што му уби, Господ да го убие? Остави го, убил веќе. Туку ајде, оди, разбуди го. Јас точно знам кое време е. Јас ќе го разбудам. Гледајте сега. Чорбаџи! Леле, леле! Чорбаџи! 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 Стој, синко! Јас? А не! Знаеш, чорбаџике, тогаш како ми заповеда? Дури на ум, глупава Анастасио, ако само уште еднаш ме разбудиш порано или подоцна отколку што сум рекол, бегај од моја куќа и повеќе не се врати. Не смеам, чорбаџике, срце ми се тресе, како глупче опа. Туку да го викнам Спиро, знаеш, мушко срце. Викни го! Викни го, викни го! Спиро! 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 Што си се раскракала како кокошка од темни зори, мори? Не викај бе, не викај, попови ти викале над глава, не знае дека чорбаџијата спие. Брзо, чорбаџиката те вика, и полека бе, полека. Доста, мори, доста, само збориш, ка папагал си. Бр, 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 бр. Што заповедуваш, чорбаџике? Не знае ли Спиро дека треба да го разбудиме чорбаџијата за налозје? А еве сега не знаеме ни кое време. Е, како не знам, чорбаџике? Кога чорбаџијата ќе заповеда нешто, се живо се знае во куќава. А знаеш, ето кога знаеш, влези и разбуди го. Ама баш јас да го разбудам? Е време, да видиме што вели саатот. Бар не си палиш во ноктата, отколку во сатот. Подобро падни во вратата, отколку во сатот. Море бре! Ами застанал. Ами застанал. Па што му уби? Па беше курдисан. Тие и сатот како човекот. Си наранет, ама ќе зиме и не мрнува повеќе. Баш како овој сат. Е, и сатот како човекот. Ќе работи, ќе работи, ќе се изаби. Доста бе, доста, го тешко мртвец. Што велиш, токму мртвец? Доста, Спиро, жити Бога. Сат што има, ама времето си врви. Туку кажи сега што да правиме ние. Е, што да, ајде, кажи. Да прашаме кај комшиите? А, сагом сатови имат. И како многу да не сакат. Да одам кај Сотир, зашто ме земне дуќанот. Или кај Трајан, или кај Тодор. Остави, остави. Е, во денешно време, секој ќе те излаже. Некој ќе ти каже половина сат напред, некој сат и пол назад. Ќе го разбудиме на среќа? На среќа, чорбаџике, тоа ти е готова несреќа. Ако биде порано, ќе биде лошо. Ако биде подоцна, ќе биде уште полошо. У, старо, аро, додека ти нагаѓа, јас би го разбудила 100 пати. Вистина ти, разбуди го само еднаш и доста ќе биде. И шпути, шпута се, ами ти си машко, не биди страшлив и разбуди го. Јас имам 300 работа. Што рече, страшлив? Страшлив, страшлив си ти, Спиро. Не, не сум јас страшлив, ама неќам да се правам некој си крали Марко. Неќам да чепкам мечка сламка и работата да си остави недовршена. Е, па јас сум крале Марко, јас ќе го разбудам. Молчи, бре! Е, како ми занервира, бре. Ете така ме оставија на цедило, Господи Боже, што да правам сега? Ама не можеш да му фатиш кое време, чорбаџике. Сат по сат. И ѓаволот сам да го направил, пак е тоа сам направил. Проклета, неблагословена, еве што ни направи тој сат. Е, ама пак тој ќе не куртули. Еве го. Кој? Сатот, еве го иде. Јас цело ова се марна од умот. Кој видел сат да оди? Па јас го гледам како оди тоа на 12. Ти, жено, ако имаш очи, дојди да видиш. Да, да, јас го гледам, го гледам, вие го гледате? Томче. Чорбаџи Томче. Тоа ли е сат на 12? Па не ти текнува, чорбаџи Томче има сат. Право има Спиро. Е, сега да видиме кое време е. Е, колку пополека оди. Како ѓените да му пропаднале. Како ѓеми по сува да влече, така оди. Таа девојка ума многу несе. Е, лесно се носи лесен ум. Не лесен ум, туку голем мерак. Е, ќе те прашам, што ќе правеше ти? Да не ќеш од чорбаџијата да ме даде за тебе. А, која е работа? За тоа ќе знаем некоја друга. Така, ко не ќе појдеше за убавината твој, за богатството, а таа сиромашката, ако ја остави, откако ја изнесе на глас, ќе се остане за навек немажена. Море бре, јас ќе му дадам нему еден ум, како да си ја земе. Уште не стасал, куќата му не милела, дома не му се влегува. Е, да е Стојанка во куќава, од куќа не излегува, со стапови да го брка. Е, да е Стојанка во куќава, и за нас би било поладно уште две раце за работа. А ни се требни ли такви раце со кал по нокти? Еве го Томче, сине, побргу. Што, мајко? Дај го сатот, Томче. Абе, овде беше, ама сега не, го нема. Леле, леле, ете ти сега. Си го заборавил? Не. Си го загубил? Не. Па без би ли, чорбаџи Томче, да простиш, да не си го голтнал наместо окум? Абе, го заборавив елекот. Одам да го донесам. Абе, тоа ти е сеедно. Ако си го заборавил елекот, би го зел сатот. Или ако би го зел сатот, би го зел и елекот. Тоа ти оди едното со другото, како умот и главата. Ако заборавиш главата, ќе го загубиш умот. Еве ти го елекот, чорбаџи Томче. Тука не, а и тука не. Ова го барате? Да, тоа што си го зел. Дај го ваму, дај, да видиме кое време. Не работи. Леле, леле, пак ништо. Е, ова ти е удрила чума во сатовите. Сатот на чорбаџијата на поправка. Овој застана, овој не работи. Не знае ли, сине, дека татко ти заповеда да го разбудиме за налозје? А еве сега не знаеме ни кое време. Нејќам да знам за тоа. Јас знам само едно. Уште еднаш ќе го прашам. Ако рече пак не, ќе се отепам. Леле, леле, сине! И него ќе го отепам, сега. Леле, држи го, Спиро! Пушти го, чорбаџике, нека го разбуди чорбаџијата. Да го разбудам? Е, тоа нејќам. Ехе, бож работа, и нему му е страв. За инајат нејќам. Нека се успие, па нека заосни. Толку се фали дека се на време стасува. А сега нека заосни и сите нека му се смеат. Ама некој ќе плаче за тоа. Најпосле јас. А, ми текна. Ќе одам кај брат Арсо. Ако не кинисал налозје, ќе му речам да го причека кај патот. Ајде да видиме и тоа. Се сум исчистила, ни мравка трашчичка не може да најде. Ама што мравка трашчичка не може да најде, то ќе најде црна Нацо. Туку што го нема уште Спиро. Се вратил без бели в меана да тргне на ветричашки. Не ветричашки, туку цело буре, колку е тежок. Сега да пие, кога ни виси токмак на глава. Токму затоа, од сакле, чорбаџике, од мака, од страв. Еве го. Леле, сега што да им кажам? Сме задоцниле. Леле, леле. Ќе правиме сега, Спиро? Не е најлошото. За среќа го сретна брат Арсо, кога одеше на патот. и ни рече да го разбудиме чорбаџијата. Арно што ќе го чека. Ама значи што ние треба да го разбудиме? Не ние, туку да ги викнеме комшиите. Ајде најпосле јас. Ајде, мечка страв, мене не. А, не би. Леле, не ти е страв да се застрами? Ама Спиро! Не, чорбаџике. Натера ме полесно да влезам во мечина дупка. Туку друг ум ми дојде. Е? Е, најарно и ние да чекаме. Што? Сам да се разбуди, чорбаџике. Ако се успие многу? Па каде е доцна, нека биде и подоцна. Е, шо си умен, кај е ошо, нека биде и па ошо. Е, кога си поумна, влези, разбуди го. Овде треба и наштина, Спиро. Знам, чорбаџике, мусака, масака. Ама кај да ја најдеме таа нашна? Со пари не се купува, ни на заем не се зема. Ми се чини креветот крцна. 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 Се протегнува. Се протегнува. Види, види, се протегнува. Се протегнува. Се прозева. Се прозева. Се прозева. Се прозева. Се разбудил. Се разбуди. Е, јас повеќе Ама тука Спиро. И јас. Нацо, А јас што да е Томче, попозно, сине. А јас пак на мене се да падне. О Боже, што да чинам? Поарно јас малку да се иставам, додека да се расонит, оти што се велит, сонин манит, полоши од пијан. Што е ова денес, бре, а? Сите се успале, бре. Не знам. Како, бре, не знаеш? Зашто стоиш тука? Е, па гледаш, пишува. Параскево! Параскево! Парчиња се сториш, мори! Каде си? Параскево! Ево! Попозно се викаш мој чорбаџија, сите се со... Доста, бе, доста! Параскево! Еве, слушам, Теодосе! Што е денес, бре? Па... Паднала, па не станала, мори! Да те парчим би ги направила. Зошто не ме разбудивте, бре? Па ова сатот зафрел, па. Сатот, да? Зошто да зафре, бре? Тоа ли е ред, бре? А ако сум задоснил? А ако оној Арсен? Тој кинисал. Му јас думна, тој тоа го чекаше, па... Доста, бре, доста! Животот да се... Доста! Кинисал! Уф, сум задоснил. Бегај ми од пред очи, ти, мори кукумјевко! Оти ќе те здробам како сува пиперка, бег! Чекај, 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 чекај. Чекај. Стој, лелекало, од каде знаеш дека оној Арсен кинисал? Беше Спиро кај него. Спиро? Каде е тоа говедо, бре? Дај ми го ваму! Спиридоне! Спиридоне! Еве сум, чорбаџи, што заповедуваш, чорбаџи? Как ти ти мусташи, бре, муртар? Пред една недела не му се измија. Па, па... Паре ти ги попарила, бре? Зошто ти се така извалкани, излепени како биволешка опашка? Тоа ли е чистота, бе, а? Па пи малку матеница, чорбаџи. Аха, матеница. Матеница, а? Мислиш да те лажам. Пак си локал смрдлива ракија. Ау! Смрдиш како бочва, бре! Потом, потом, потом. Уште еднаш ако ти видам такви мусташите, ќе ти ги истрем со ножици, штрак, штрак. Аман, чорбаџи, каде се видува тоа чудо? Ѓавол без рогови, па човек без мусташи. Поарно брзчи ме главата, отколку мусташите. А човек ли оној, бре, кој пие смрдлива ракија и не внимава на чистотата и чатата? Вечер да одиш на амам и убаво да се истриеш, да се измиеш. Не е човек, да беше човек, ќе беше нешто. Точно така. Ќе одам, чорбаџи, а ти ќе одиш на возие? Мокни, бре, како да одам со вас, шешердисани, сплеткани, бре? Да ми се смее светот. Ајде, оди кажи му на метепчијата дека ме заболе главата. Јас веќе му кажав дека... Сум се успал, а? Тој ништо, рече ќе те причека кај вербјак. Ќе ме чека. Па што не кажеш веднаш, бе, говедо? Казан ти на глава. Уште да ме чека. Што тај те да се да, бре? Баргу да се облечам. Анастасио, баргу најди Анастасија, бре. Нацо! Нацо, мори! Е, лисица ни се слуша. Прошти ме, чорбаџи, сатот е крив, не сме ние. Море, ќе ве искривам јас на сите тука, туку сега немам време, ми ги исчисти чевлите. Сум ги чистила, чорбаџи. Еве ги. Дај да видам, да видам, да видам. Си ги исчистила? Красно си ги исчистила. Браво, Анастасио! Како мачка со опашка да мамнала преку нив, мори. Види, види. Ова ли е чистота? Погледај овие знапци, полни со кал, види, види. Прошти ме, чорбаџи, само два, три. Само два, три? Јас би нашол и 20, 30, туку сега немам време, ајде чисти уште еднаш. Арно, чорбаџи. Знапците арно да ги истреми со тресчичи. Арно. Со кадифе да светне како ѕив. Да светне како ѕив. И побаргу појте. Арно. А ти, Параскево, донеси ми нешто да се облечем. Еве, веднаш. Баргу, баргу, ајде. Е, како мета со метла, се ѓубре права наместо да мета. Татко, сакам да зборувам со тебе. Пак за тоа? За тоа. Нема повеќе зборуваш за тоа, бре. Ама уште сега, татко, последен пат. 100 пати си ми рекол последен пат. Можеби 101-виот ќе запази. Ти се молам, татко, канди се да земам Стојанка. Живот немам без неа, толку што ја сакам. Мокни, бре, засрами се. Јас пред татко ми не смеев да помислам такво нешто. А камоли да речам, јас сакам ова, сакам она. Зошто да се срамам? Не лажам, а и не крадам. Тоа што имам во срцето, тоа и кажувам. Во срцето, будалаци, бре, будалаци. Треба да имаш овде, овде, мајчин сину. Ај, доста, јас имам поумна работа. Ама, татко, јас ќе ја земам. Што? Дури јас сум жив, таа нема дома да влезе, бре. Ќе ја слешам низ сокак, ја сретнам. Таа џупка. Џупка? Тој тоа да го рече.